целта на овие проекти, овие настани се и при самите учесници, односно дечињата кои што на некој начин се движат секојдневно до школу или се играат надвор во своето мало или населба, да внимаваат, да почитуваат уште од мали нозе, да ги научиме да ги почитуваат сообраќајните правила и со тоа да придонесат што е можно повеќе да имаме безбедност во сообраќајот. Но и пред се, потоа кампањата продолжува до самите директни учесници на во сообраќајот, возилата или повозрасните луѓе, како повеќе да внимаваат и да почитуваат сигнализацијата и со тоа сите заедно да придонесеме во подобрување на безбедноста во сообраќајот. Денеска ќе започнеме со реализација на ова сообраќајна воспитна акција на подрачјето на општина Центар. Прво училиште кое што беше одбрано е училиштето Јохан Хајрих Пестелоци, каде што беше одржана едукативна работилница со учениците во второ одделение, каде што се разговараше за како безбедно да се движат учениците во сообраќајот како пешаци.